По 30 години жителите до Пиринска и Ленинова во Каменица повеќе нема да газат кал. Заврши асфалтирањето на овие две улици, што беше еден од приоритетите што граѓаните го бараа од општината. Ние, значи, таму донесовме детален урбанистички план, подготвивме елаборати за експропријација, проектна документација, направивме јавна набавка и целосно се завршени, значи, сите фази од изградбата на улици и пристапни патишта во тој дел од општината, поставена атмосферска канализација, изградени потпорни ѕидови, уредени тротоари, коловозги од 5,5 метри. Значи, целосно овој дел од општината е сега поврзан со главните сообраќајници во општина Македонска Каменица. Освен во градот, во Македонска Каменица интензивно се работи и во селата. Веќе се изградени три моста на река Каменичка по движението до село Саса. Плочестите пропуси кои што ги правевме во селските средини во летниот период веќе се асфалтирани, поставен е, значи, асфалтен слој на оние места каде што беа изградени такви пропусти. Активно работиме за изградбата на патиштата во селските средини, тоа е во село Саса на Саравска мала, Мечкарска мала. За краток временски период очекуваме да започне асфалтирањето на локалниот пат во село Косевица. Активно се работи на локалните патишта во село Цера и во село Дулица. Од општината потенцираат дека градежната сезона ќе трае сѐ додека временските услови го дозволуваат тоа, зашто на терен имало уште многу работа.